почитувани сограѓани, на денешната седница на Советот на Општина Центар беше продолжена прекинатата седница од 2013 година, петата седница, каде што заради насилството што го направи ВМРО-ДПМН врз Општина Центар, беше прекината и не беа поништени деталните урбанистички планови кои, преку кои, на криминален начин Никола Груевски и неговото криминално здружение го направија проектот Скопје 2014. Со денешната одлука, оваа парцела што се наоѓа денеска позади нас, ја попречевме изградбата на катната гаража Никофон, за која што знаете дека од предходно имаме одредени судски постапки кои што се уште немаат епилог. Со денешното утврдување на деталните урбанистички планови, Советот на Општина Центар застана, односно коалицијата на СДСМ, застана во одбрана на интересите на граѓаните и со тоа ги стопираме сите оние криминални проекти кои што ВМРО-ДПМН и Никола Груевски ги започнаа. Во рокот 7 дена, инспекциите на Општина Центар имаат за задача да до градоначалникот Андреј Женовски испратат кои се од одобренија треба да се понесат од страна на Општината, а додека останати градби се започнати и издадени одобренија од другите институции, до нив ќе биде дадено исто така предлог за отфрлање на тие одобренија и поништување, доколку тоа не се случи, ќе бидат покренати одредени судски постапки. Денешна одлука е во интерес на граѓаните на Општина Центар. Знаете дека за таа одлука е таа седница е почната уште 2013 година. Изазистата таа седница беше демолирана Општина Центар и беше попречена од страната на владеачкото мнозинство, кое од после неколку години за истото е покренато обвинение против Никола Груевски и целото раководство на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН, и се надеваме дека во брзо време и правдата ќе стигне за тоа.